Мала, мала, мала група педери, овде ко Бога да ме мили. Мала, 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 мала ми е да, собата е мала, ама куќата е мала. Реши да ме запише да тренирам некој машки спорт. Али он немаше појма дека најмашките спортови у државата се уствари најпедерски. И ја затоа со кејфи ги тренирав. Е, на пример, многу сакав кошарка. У кошарка педерисувањето е апла. На пример, она кога сте виделе она кога некој наш племејкер кога води топка. Абе, наместо да тргне директно да ја закуца у тоа кошот, он цело време нешо се трти демек со тоа топката, демек никој да не му ја земе. Али најинтересен е оној противничкиот играч што го чува. Застанал вака зад него, ги расширил рацете и само му го потпикнуе. Оп на чичо лешничиња и оревчиња! Оп на чичо лешничиња и оревчиња! И кога ќе му го потпикне до крај, тогаш обично судијава свири фаул, а овој противничкиов играч све нешто вака крева раце и се буни, вика: „Абе, судија, не заебај, па не го фаулирав, глеј кај ми се рацете, немам со шо да го фаулирам.“ А овој судијава му вика: „Абе, не јади гомна, не си го фаулирал, па гледај како го извадил јазикот.“ Ви велам, кошарката е, абе, супер за педери. Еве, овој Меджик Џонсон, да кажеме, од шо закачи сида, шо мислите? Па и он многу сакаше да се трти под кошеви. Или овој, да кажеме, зашо овој Мајкл Џордан толку долго остануваше со топката у ваздух? Па му беше страв да не слета на некој црнецки суџук у рекет. Не се. Али и фудбалот е супер спорт, луѓе, леле, фудбал, еј. Она, даваш гол, нели, и трчаш, соблакаш дресот, соблакаш гакиците, чорапите, копачките, легнуеш на тревата и со душа чекаш да ти нарипаат 10 опасно запотени мужина на чело со голманот. На пример, таков еден имавме у мој клуб, многу згоден тип, е, он мене многу ме нервираше. Ке дае гол, ке се облече тоа дресот и педерот не дозволуе да го фатиме. Само ни бега по цел терен. Али ова беше најинтересно. Беше полувреме, и у прво полувреме, овој најдобриот противнички играч ни даде два гола. И овој тренерот на полувреме нервозен ми вика: „Кире, сопре ко у прво полувреме, како знаеш, иначе не ми искачај пред очи.“ Е, ја почнав второто полувреме и ко сеа памтам, противнициве изведуваат корнер. И ја застанав зад овој најдобриот противнички играч и у тоа гужвата, никој која не гледаше, сум му збрцал прс у гс. Толку силно му го збрцав прстот у гс, што му ги скинав гакиците. И овој нервозен се врти и ми удира бокс. И судијата го виде само оној момент кога овој ми удира бокс. Му дае црвен картон на играчов, го изведе надвор и ние така после направивме пресврт и ги тепавме со 3:2. Е, после тоа, овој тренерот, секој утакмица мене ми даваше да ги чувам најдобрите противнички играчи, и ја на сите им брцав прс у гс, по нека цела рука им брцав, и они редовно ми маваа боксои, добиваа црвени картони и ние секогаш така победуевме. Ете, на тој начин заиграв и за фудбалската репрезентација на Македонија. Ама и од тамо многу брзо ме избркаа. Ама и од репрезентацијата многу брзо ме избркаа, кога почнав и на судиите да им брцам прсти у гс. Е, ама после сум се запишал на уметничко лизгање, без да знае татко ми. Е, уметничкото лизгање стварно има многу секс. Само штета што нема мушки двојки. Она, замислете, она мушки двојки, па го креваш вака партнерот на една рука, па го вртиш вака као рулет, прррр, па го префрлаш на другата рука, го фаќаш, па го фрлаш, он прави двоструки аксел, ти го фаќаш вака пред тебе, па почињеш да го возиш по тоа мразот, па тука малце го тресеш, го тресеш, го тресеш, го тресеш, па го возиш, го возиш по тоа мразот, го возиш, па тука го тресеш, го тресеш, го тресеш, па ако случајно ти е многу спор, искачаш пред него, имаш и за шо да го повлечеш. После тоа се запишав на скокови во вода. Кога слушнав дека водата во нашите базени е ладна као кур, па јас сум одел таму и све на Г сум скокал. Е, а знаете шо е ова? А, а, а. А? Педер игра тенис. Тенисот е супер игра. Ја, на пример, многу, многу си го сакам овој Новак Џоковиќ. И, на пример, исто така многу го почитувам овој Роже Педерер. Исто така и овој е добар, не е лош, овој шпанецов Рафаел Мидал. Овој, тенисот е стварно супер игра. Секогаш имаш рекет со дршка на кој што можеш да седнеш да се одмориш по напорните сетови. Е, ја така си тренирав, си тренирав, си тренирав спортови и татко ми гаеше надежи дека од мене ќе стане пичкин душмани наместо педер. Ама неговите